Реалноста е сепак дека се уште помеѓу мојата генерација, но и помеѓу помладите, постои еден национал шовинистички амбиент кој од време на време доаѓа до израз. И не гледам зошто токму тие разлики во однос на етничката или верската и национална припадност и мноштвото на култури кои виреат во нашето општество треба да бидат проклетство кога може на нив да се гледа како на екзотика. Една потреба, еден порив да се истражува во нов, неоткриен свет кој само ќе придонесе за живописноста на животот кој тука го делиме сите меѓусебно. Токму музиката, например, или филозофијата, и на крајот и спортот, е еден најдобар пример и најсилното оружје во борбата за почитување на тие различности, затоа што токму, например, во музичките дела или делата на филозофијата се содржани сите мудрости на светот каде што не постои воопшто простор за правење на никакви граници, а не особено граници кои се темелат на верата или на етничката припадност на една индивидуа.